Општина Штип по пети пат беше домакин на научна конференција посветена на образованието. Во пресрет на денот на сесловенските просветители, Општина Штип во соработка со Универзитетот Гоце Делчев и Факултетот за образовни науки на научно ниво елаборира за насоките во кои треба да се развива образованието согласно современите обштествени текови и потреби. Годинава тема на научните трудови е современото воспитание и образование, состојби, предизвици и перспективи. Предизвик на секој наставник е да биде современ и модерен. И кога честопати ќе го поставиме прашањето што подразбирате по современост и модерност, може би стереотипност во размислувањето е да говориме дека наставникот е способен и инвентивен да користи информацијско-комуникацијска технологија. Меѓутоа, современото не подразбира само технологија, современото подразбира надминување на стереотипите, интегрираност, инклузивност, почитување на различностите, почитување и поттикнување на индивидуалниот развој на секој ученик, на секое дете, тоа подразбира современост. Една од научните теми кои беа елаборирани на конференцијата во Штип беше улогата на списанијата и детскиот печат во воспитно-образовниот процес. Списанијата за деца обстојуваат 70 години и за среќа се уште се меѓу учениците и токму затоа кажуваме дека списанијата се чувари на јазикот, на мајчиниот збор, на писателите за деца македонски, па и на самите деца и нивните творби. Идејата на списанијата е да бидат интерактивни, забавни, но пред се едукативни и образовани. Меѓутоа, оваа традиција од 70 години остава завет на сите нас денеска да ја продолжиме се во една функција. Да го зачуваме јазикот, да ја зачуваме нашата традиција, нашето творештво, затоа што нема посилен од човекот кој знае, а токму тоа се обидуваме да го постигнеме со печата за деца. Трудовите кои беа предмет на анализа на конференцијата во Штип бидат објавени во зборникот на научни трудови на Универзитетот Гоце Делчев.